Со долгови кои му ги оставиле неговите починати родители, нарушено здравје поради кое не може да работи било каква работа и социјална помош од само 2800 денари месечно. Потполно сам, вака живее 31-годишниот Даниел Крстески од прилепското село Врбјани. Мајка ми сега почина, еве, околу 7 месеци, да речам. И ме остави на цедило сам да седам. Да си држувам сам. Тешко ми е сам да живеам, тешко за спиење сам ми е и се нервирам. Сега земам социјално парична помош од 2800 денари. Со тие колку може да се преживее. Пред десетина дена му ја исклучиле и струјата, затоа што родителите оставиле долг од околу 1500 евра. Од Евана повторно му ја преклучиле струјата, но сега тој треба да ја плаќа на рати. Крстески вели дека тој воопшто не е во можност да плаќа за електрична енергија. Бара државата да му помогне околу овие трошоци, затоа што нема начин како да преживее. Сега ме остави јас да плаќам. Одошто ќе плаќам јас тие пари? И на рати одошто? Барам од државата да ми помогне да се плати долгот за струјава, да се плати и барам вработување да ме вработа, со социјално не се живее 2800. Претходно работел во комуналното претпријатие во општина Кривогаштани 3 месеци, но сѐ уште за нив нема земено плата. Еве, утре ќе ни пушта, други ден ќе ни пушта, некој бев на банка, немаше плата. Дојде рече градоначалникот, ја ќе завршиме работа. Ќе ни пуштале нешто од министерство, другите ќе ни доплателе, не знам како. Побарал и еднократна парична помош од Центарот за социјална работа во Прилеп, кој во мај му доделиле само 3000 денари. Тие пари, кога му стигнале на сметката, веднаш му биле повлечени, затоа што родителите со години не плаќале ниту радиодифузна такса. Крстески не испрати со надеж дека некој ќе ја чуе неговата молба да му се обезбеди нормален живот, каков што заслужуваат сите граѓани.